Црвена тераса да широк сога ги имаме Љубојна кој ќе ги забавуваат битолчани оваа вечер. Со нас ќе поразговара Вера, пред се добре дојде во Битола. Е, какво е чувството да се настапува на тераса широк сога крај широк сога? Прв пат сум на терасава, преубаво е, времево наслужи, убава е атмосферата, толку многу убав и опуштен свет, навистина ќе ми биде задоволство вечер. Доста често сте во Битола и нели многу членови од вашиот бенд сте во Битола, па како ја чувствувате Битола и како ја доживувате Битола? Многу своја. Овде сум израсната, овде имам многу пријатели, многу роднини, овде се роди Љубојна. Навистина Битола има специјално место во моето срце и за секогаш ќе има. Со што ќе се представите вечер? Љубојна се представува во познат манир, ова ќе биде опуштена малку атмосфера, ќе биде се што е најдобро од Љубојна, ма ќе има убава забава. Уникатни сте во секој случај. Има многу млади групи кои излегуваат, кои се борат со уникатноста. Како успеавте да станете толку популарен бенд во толку кратко време? Еден како совет нека биде кон младите музичари, бидејќи се трудат нели младите, но не знаат како да се канализираат, па еден совет од вас. Добро, времето не е лесно. Музиката бара нови форми и нови начини на изразување и веќе конкурира на многу напредна музичка индустрија, музичка продукција пред се. Не би рекла дека за кратко време станавме, ова е наша 17-та година како обстојуваме на сцената. Се трудиме постојано да од еден, да речеме, автентичен звук направиме универзално отворен звук, кој што музиката како порака ќе го испрати до секој слушател, независно од каде. И правиме музика за срце, правиме музика што ние самите прво испробуваме. После низ годиниве многу експериментиравме и не мислиме да застанеме. Јас сум многу срекна што успеав да уловам еден автентичен стил и од тоа направам еден современ стил на пеење. И сум многу срекна што многу млади луѓе, девојки, момци им се допаѓа тоа, го следат тоа, се трудат да го побарат и што музиката, барем македонската музика, не е како некогаш, зборувам за оваа автентичната што почива сепак на традиционален некаков бит. Срекна сум што таа музика денес сепак живнува, што сепак ја има, сепак се појавува, луѓе работат и работат со времена музика, работејќи на тргнувајќи од македонската музика и многу е важно, не знам, секоја култура, зборувам општо како нас како заедница, нели, во Македонија, секоја култура да има автентичен некој современ израз и со тој израз да, нели, да се представува не само тука, да се просто да го шири во светот. Музиката е еден вирус кој што ако го фатите тој никогаш не ве пушта, мислам, ова вирус. И лесно се шири меѓу луѓето, лесно влегува во срцата и можеби тоа е таа формула. Значи искрен пристап кон музиката. И за крај, уште да ве прашам за како знаете да одберете дека бидејќи нели оживеавте неколку песни стари македонски кои претходно верувам голем дел ги немаше слушнат од публиката, како знаете дека ова е песната што треба да се изведи, ова ќе стане хит? Искрено не знае. Мислам, кој би можел тоа да го, никој не седи дома и не размисла сега ќе направи еден хит. Значи потајно секој би сакал да направи хит, ние исто така сакаме авторски хит. Нема музичар кој не го посакува тоа, но не е до крај предвидливо. Јас сум многу срекна што токму тие песни пред се твоите очи, Лено, благодарение на Љубојна, доби статус на антологиска песна. Значи застана заедно до Јовано Јованке, до Море со колбие, до Зајди, застана навистина до антологиските песни и се расшири толку многу, допре до сите срца, влезе на секоја забава. Значи,
сама да песна како да доби некој некоја митолошка аура која што излезе од нас независно, значи има луѓе кои може би преку песната не запознале, нели токму преку таа песна и ето се радувам за секој таков момент со кој што сме освоиле публиката. И јас имам само една формула со публиката, јас секој пат и давам и ќе и давам музика и тоа е се што можам да дадам и што најдобро можам да дадам. А од публика очекам само да ми подаде рака и јас да ја одведам во најубавиот музички свет, со најубавите песни и најшармантните ноти и најубавото расположение. Благодарам, продолжете и понатаму прекрасно да работите, навистина правите прекрасна музика. Искрено ви посакувам успех и понатаму на секое поле, па и да оживеат уште многу-многу македонски песни. Ви благодарам од се срце, се трудам да донесам уште многу нова музика, ги поздравувам сите и им праќам големи бак. Се гледаме, следен пат. Чао! Запрашам и Вера, ке те запрашам и тебе, какво чувство да се настапува на тераса Широк Сока, крај Широк Сока? Па, да ви кажам право, ова е едно од моите омилени места, јас кога бев во Битола, затоа има еден убав Менхетен поглед, стварно вервам во тоа, а кога бев малецок, не многу, малецок, ама кога можев да излегвам од дома сам, гледав, имаше еден бенд од Битола, се викаше Премиер, снимаја тука еден спот и јас стоев на страна и некако толку добро свиреа, толку добро ми се виде гледката, што реков, леле, и јас сакам тука да свирам. Еве. Сега се исполнува сонот? Да, стварно е така. Какво е чувството сега? Па убаво е, овде имаме блиски луѓе, пријатели, кои што ги знаеме, кои што се дојдени па и некој специјално за нас, кои што не ги познаваме, ама вечерва ќе се сретниме со нив од блиску. Така да има луѓе од цела Македонија кои што ни пишаа дека сакаат да дојдат и веќе ги видовме дека се тука. Прекрасно е чувството. Ова е еден убав објект и е на битното место на Широк Сока. За прв пат се вечерва на оваа тераса, дали понатаму ќе настапувате некаде во Битола? Па во Битола освен на концертот на New York Gypsy All Stars на 16 август како специјални гости. Оваа година немаме закажано ништо и веројатно така ќе остане, така да ова е на некој начин ексклузивен настан за луѓето кои што сакаат да слушнат музиката на Любојна и да не видат од близко.